Zdravstveniot dom od Probištip treba da plati 200.000 evra odšteta poradi pogrešno lekuvanje na dete. Vakva presuda donese osnovniot sud vo Štip po tužba od strana na roditeljite na deteto koje vo ova zdravstvena ustanova bilo lekuvano sa antibiotici od širok spektar poradi problemi s odišnite patišta, a vo međuvreme primilo i MRP vakcina. Tretmenot na deteto započnal koga toa bilo na 12 mesečna vozrast i vo period od avgust 2010. Do mart 2011. Isto to bilo podloženo na antibiotska terapija. Na 4. mart 2011. Dodeka toa bilo pod terapija Sopancef bilo vakcinirano i so MRP vakcina. Po ova deteto koje do toga se razvivalo normalno počnalo da zaostanuva vo psihički od razvoj i da pokažuva znaci na autiza. Se vo ova bilo prezentirano vo dolgata sudska postapka što se vodela vo Štipski od sud, pošto je donesena i slednava presuda. Се задолжува тужениот здравствен дом од Пробиштип на тужителката ВП на име надомест на нематериална штета како справедлив паричен надомест да исплати вкупен износ од 13 милиони денари од кој по основ на намалена животна активност износ од 10 милиони денари и по основ на физички бол износ од 3 милиони денари со законската казна на камата сметана од 16 ноември 2018 година до конечната исплата. Од Здравствениот дом Пробиштип информираа дека пресудата не е правосилна и таа веќе е обжалена до повисоки судски инстанци. Не можеме да коментираме ништо во врска со пресудата. Во тек е жалбена постапка и конзилиум од судско-медицински вештаци кои треба повторно да го разгледаат случајот. Доколку пресудата стане правосилна, суми со оваа висина ќе се одразат сериозно врз работата на здравствениот дом и секако ќе бараме помош од Министерството. Во секој случај сега сме фокусирани на жалбата. Е реакцијата од Здравствениот дом Пробишти. Инаку МРП вакцината против морбили, паротитис и рубеола, најчесто споменувана вакцина од антивакциналното лоби која зема засилен замав и во нашата земја. Што се однесува до поврзаноста на оваа вакцина со аутизмот, студијата што во 1998 година покажала некаква поврзаност со аутизмот е побиена, а трудот во кој била изнесена оваа статија бил повлечен од списанието во кој бил објавен. Од тогаш се направени бројни студии во кои биле споредувани стотици илјади деца кои ја примиле МРП вакцината со деца кои никогаш не ја примиле оваа вакцина. Притоа е утврдено дека ризикот за појава на аутизам е еднаков во двете групи.